Во јавноста започна најпрви срамежливо, а сега веќе на големо да се промовира стратегијата на владата на Социјалдемократскиот сојуз, Република Македонија се претвори во една голема мигрантска населба. Трајно каде ќе се сместат голем број на бегалци и мигранти од различни подрачја. Владата донесе стратегија и акционен план со кој за период од 10 години на мигрантите и бегалците ќе им се овозможи олесен пристап до државјанство, домување преку изградба на згради, станови и цели населбини из Македонија, финансирани од буџетот на РМ, платени кирии, школарини, градинки. Хуманитарниот дух на нашата држава, која иако е мала и економски кревка, никогаш не бил доведен во прашање. Впрочем, тоа и сме го докажале многу пати во поблиското и во подалечното минато. Но со овие потези на владата опасно се доведува во прашање целокупната демографска, безбедносна и економска состојба во земјата. Ве прашуваме, зошто за клучни прашања, а посебно за ова, не ги прашавте и не ги консултирате граѓаните на Република Македонија? Да, морална обврска е да се грижиме и да му помагаме на оние на кои што помошта им е потребна, но не по цена на жртвување на квалитетот на живот на граѓаните. Сите сме сведоци дека држави и економии многу посилни од Македонија се соочуваат со страшни предизвици и големи потешкоти во интегрирањето на бегалците во своите системи. Замислете што ќе се случи кога Република Македонија забрзо ќе се соочи со 150.000 мигранти и бегалци кои онда ќе побараат да ги вдоми, образува, вработи и целосно инкорпорира во системот. По планот предвидовте и квоти по кои што мигрантите и бегалците систематски ќе се распоредуваат по општините, но да ве прашаме дали вие претходно направивте сериозна проценка и консултиравте општините за тоа. Како и останатите, така и општина Прилеп нити има можности, нити има ресурси да обезбеди сместување на мигранти како што налагате. Кои се гаранциите дека нема да се загрози безбедноста, работните места на граѓаните, дека нема се воведат нови даноци да се зголемат давачките, а сето тоа на сметка на наметнатата однадвор обврска да Македонија ги задржи во предворието на Европската унија мигрантите кои што самата ЕУ не сака да ги прими. Силно да ви нагласиме дека граѓаните на Македонија треба се вашиот приоритет. Треба да имаат приоритет во вработување, во социјална заштита, во домување и во сите сегменти од животот. Ве прашуваме дали навистина треба во Прилеп да се градат точно од ова место од кој што ви се обраќаме 14 згради во кои што ќе се сместат бегалци и мигранти од Сирија, од Авганистан, од Судан и од Сомалија. Бараме владата на СДСМ да ја повлече оваа несериозна стратегија која економски ќе значи крахирање на македонскиот систем и да ги пренамени средствата во Прилеп за граѓаните во Прилеп. Да им помогне на младите брачни двојки, на социјално загрозените семејства, да им помогне на оние на кои што стамбеното прашање не им е решено. Се надеваме дека со пренамена на средствата вие ќе обезбедите повеќе места за дечињата за сместување во детските градинки, дека ќе обезбедите повеќе работни места за граѓаните на Прилеп. Бидејќи сериозна држава, треба да ги клава и решава грижите на граѓаните и тоа треба да биде незиниот приоритет. Затоа во име на граѓаните бараме оваа одлука сериозно да се преиспита и се надеваме дека конечно ќе започнете наместо да ги застапувате туѓите, да ги браните интересите на своите сограѓани.